Почитуван претседател на ВМРО-ДПМНЕ, господин Христијан Мицковски. Почитувани пријатели, браќа и сестри, најнапред сакам да ви се заблагодарам за вашето присуство и за победничката атмосфера која владее во Јагуновце. И исто така, денес ќе упатам голема благодарност и до сите вклучени во мојата кампања. Немам скапа кола, ниту бизниси како мојот противкандидат, но имам срце големо како неговиот џип и раце расширени и раце расширени кои ќе ги решаваат проблемите на жителите на Јагуновце колку целиот негов имот. Почитувани пријатели, јас сум исправен пред вас и барам да ми се приклучите и да ме поддржите за Јагуновце да го направиме подобро место за живеење, зашто секој ден сум со вас, кога треба да се извади некаков документ од општината, кога се ора нива, кога се сади, кога се прави силажа и кога се седи во дучан, а и кога се слави. Да бидеш човек од народот, треба да си со народот. Да можеш да ги решаваш проблемите, треба да ги знаеш и да ги чувствуваш. Да бидеш градоначалник, треба да ја сакаш општината, а да бидеш успешен градоначалник, треба да ги сакаш сите луѓе од општината. Почитувани мои сограѓани, затоа не сме сите исти. Јас ги сакам луѓето и општината, а додека мојот противкандидат ја сака фотељата. Затоа ве повикувам и барам од вас, Македонци, Албанци, Роми и Срби, да ми се приклучите, да создадеме нова иднина и заеднички да направиме општина Јагуновце подобро место за живеење. Заедно со вас и советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата и тимот на соработници што ги имам, стручни, посветени, истрајни и чесни луѓе, ќе работиме на модерна образовна инфраструктура и современи услови за учење, обезбедување на чиста и здрава вода за пиење во секое населено место и во секој дом. Изградба и доградба на фекални канализации, пуштање во употреба на постоечки фекални канализации, каде приклучокот ќе изнесува 0 денари. Отворање на индустриска зона во населено место Подбреѓе. Обезбедување на бесплатни канти за секое домаќинство на територија на општина Јагуновце. Изградба и реконструкција и рехабилитација на локални патишти и улици на територија на општина Јагуновце. Воведување на електронско плаќање на сите општински услуги во општината. Отворање на бесплатна фудбалска школа за сите наши деца и најмили. Поставување на детски реквизити во парковите по сите населени места на територија на општина Јагуновце. Модерен и атрактивен локален туризам на територија на општина Јагуновце. И функционален систем за социјална заштита и уште многу бројни други проекти кои се спомнати во мојата програма, која ќе биде споделена на секое домаќинство при мојата посета. Почитувани присутни, Јагуновце е нашиот дом, а во домот свој треба да ти е најубаво. Тоа ќе го направиме да биде општина Јагуновце. Повторно ве повикувам да ми се придружите во победата и во создавање на функционална, модерна, еколошко чиста општина во која се раѓаат и живеат здрави и среќни луѓе. Јас и моите соработници ќе создадеме подобри услови за живеење во Јагуновце, додека за владеење на правото, правдата, за економијата, за земјоделието, за здравството, образованието во Македонија ќе се погрижи претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, професор доктор Христијан Мицкоски, кој ќе биде иден премиер на владата на Република Македонија. И за на крај, почитувани гласачи на општина Јагуновце, ве повикувам да го заокружите бројот 7 и сите заедно да создадеме нова иднина во Јагуновце и на цела Република Македонија. Ви благодарам.